По интензивните и сложени градежни активности кои течеа последователно околу 13 месеци, со големо задоволство сакам да информирам јавноста дека денес започна поставувањето на вториот асфалтен слој на улицата Абас Емин, со што целосно ја комплетираме реконструкцијата на една од најважните сообраќајници во Охрид. Охриѓани знаат дека со реализацијата на овој проект успеавме да покажеме вистинска грижа за најприоритетните инфраструктурни потреби и дека имаме капацитет за решавање на децениски проблеми. Охриѓани знаат дека реконструкцијата на оваа улица беше ветувана и споменувана од сите претходни градоначалници и од сите претходни локални власти, но никој немаше храброст досега да го започне и да го реализира овој проект. Проектот за реконструкција на улицата Абас Емин започна во месец мај 2020 година, во еден специфичен период на здравствена криза, но и покрај сите проблематични моменти, преку голема посветеност, трпение и исклучителен ангажман на мојот тим, овозможивме непрекинато одвивање на сите предвидени проектирани активности. Токму затоа, денес гордо можеме да се пофалиме дека дојдовме до финалето на овој голем и значаен капитален проект. Проектот беше поделен во два дела. Во рамки на првиот дел беше извршено поставување на нови главни цевководи на фекалната, атмосферската и новата водоводна мрежа и се изврши ископ по должина на целата улица во длабочина од 3,5 метри и ширина од 2 метри. Беше извршено комплетно преприклучување на сите домаќинства на новите водоводни и фекални линии. Активностите за реконструкција на целокупната подземна инфраструктура се реализираа преку Министерството за транспорт и врски со средства од Европската банка за обнова и развој. Вториот дел од инвестицијата беше предвидена со средства од буџетот на општина Охрид и опфаќаше комплетна рехабилитација на коловозната лента со поставување на нова подлога, тампонирање и поставување на два слоја асфалт. Извршено е уредување на пешачките патеки, направено беше нивелирање на шахтите, а набрзо ќе биде извршено и поставување на современа хоризонтална и вертикална сигнализација. Должината на улицата е 1100 метри, а додека вкупната инвестиција изнесува околу 40 милиони денари. Како локална самоуправа ги препознаваме вистинските потреби на нашите граѓани. Досега реализиравме низа важни инфраструктурни проекти и продолжуваме со несмалено темпо да работиме на подобрување на условите и развојот на нашиот град како современ туристички центар.